Токму е ви следното прашање за телефонот. Добивте нов телефон од Обштина Битола. Која марка е тоа? Години наназад го добивате, потоа ги враќате, не ги враќате, не знам. Каков телефон добивте, ќе го вратите, може ќе следите, ве, Бојар направи некој велат пак политички памфлет е тоа. Мислам дека тоа е ефтин политички трик, кој веќе е истрошен во јавноста. Добивме вчера телефони Honor 8X, мислам дека е марката, а тоа е пракса која се случува во секој совет, значи добиваме одредени електронски помагала, во случај телефони, причина да се знае која, ние сме електронска општина, значи материјалите ги добиваме на мејл и така натаму, заради наша можност за функционирање со истите. Значи две години, бесплатно алало. Така некако.